Нашата света църква е древна църква, израсната върз проповета на апостолот Павле. Таквото духовно наследство е и голема чест и голема обврска. Затоа и ние, нашава генерација, должни сме со дела да покажеме дека ја чуваме верата на нашите боголюбиви предци и дека живееме со вистината за воскресението и на овој и во сите денови. Амин. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!